Моята последна точка е тоа што сакам да кажам дека не сме до сега не сме обраќали доволно внимание на за ромската заедница и на нивните потреби, особено кога се работи за нивното вклучување на пазарот на трудот. Мислам дека постои голем потенцијал во поглед на нивниот придонес кон економијата и вие, господине премиер, треба да работите пофокусирано на тоа прашање и тоа може да го смени животот не само на припадниците на таа заедница, туку и на сите млади луѓе роми кои што ќе се вклучат во образовниот процес подоцна и во економијата, може би и сите млади во земјата ќе успееме да го спречиме одливот на мозоци и не само овде, туку и во целиот Западен Балкан и да се вратат во регионот.